Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Дали некогаш општината била подложена на сајбер напади и хибридни закани? Сеа точно не знам како можеме да го дефинираме тоа. Не сме имале, мислам, говорот на омраза е широко распространет. Не сме имале вистински хакерски напади во смисла некој да ни ја сруши веб страната на општината, со исклучок на проблемите кои се случуваа во текот на изборната кампања, кога јас како кандидат бев изложен на жестоки напади со говор на омраза од вработени во општинската администрација, кои беа лоцирани, им беа одземени лаптопи и мобилни телефони, но затоа што има мал број вработени во таа служба во Министерството за внатрешни работи во централата во Скопје, сѐ уште не е направено вештачење на запленетите апарати, да речам, уреди телефонски и лаптопи, а тој службеник сѐ уште е вработен во општинската администрација. Сум бил изложен на жестоки напади во неколку наврати, бидејќи имаше и закани со по живот, го пријавувавме тоа во службите во Министерството за внатрешни работи, правев консултации во јавното обвинителство, но за среќа не се случиле некои конкретни закани по мојата лична безбедност, освен што тоа се завршува на вербален начин, но имам чувство дека политичките партии во недостиг на идеи како вистински да се спротивстават на активностите и да парираат со алтернативни визии, идеи, проекти за да го привлечат вниманието на гласачите, се обидуваат со девалвирање на тоа што се работи, со недолични изрази на омаловажување, со говор на омраза, навреди, закани и уцени, тоа да го прават оркестрирано на социјалните мрежи. Често пати нашите објави на официјалната општинска веб страница се изложени на таков инструментиран напад. Велес всушност е познат и по тие работи во светски рамки, не само на локално ниво и на ниво на земјата, но се обидуваме да одолееме. Јас мислам дека граѓанките и граѓаните на Велес имаат висока политичка култура и можат да проценат што е вистина, а што не, и за сега можам да кажам дека успеваме да се справиме со тие закани. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.